18 години не бевме толку доближени и не бевме предмет на одлука дали ќе добиеме датум. Не бевме предмет на одлука дали ќе станеме член. Сега дојде влада што не доближи. Сега и за тоа ли криви да сме? Што не доближи до НАТО, ги исполни сите критериуми за НАТО, ги исполни сите критериуми за почеток за преговори. Што е проблем? Тоа владите не може да ги исполнат. Што е проблем ако од вашата влада се очекува да ги заокружите сите интегративни процеси на Македонија? Да ја доведете таму каде што е? Не. Сега не карикирайте. Прашањето беше имаме временска рамка, времето ни поминува, ајде. Што ајде? Тоа сите евродипломати го говорат. Што да се обезличиме да прифатиме тие работи? Сега ќе кажете никој не го барате од вас. Што е тоа работа? Не може така. Јас нема да кажам ништо, јас само ќе ве прашам. Не, ако. Нели сметате дека треба да се води проактивна политика, Македонија да нуди решенија, да нуди предлози, нема од македонска страна. За време на разговорите се водат секакви разговори и се во моментот се проценува и преходно се разбира преку анализите како да се настапи. Има ли тајна дипломатија? Приказните нема тајна дипломатија. Приказните проактивна, непроактивна се смешна теза. Зошто Соединените американски држави веќе ги нема како поддржувачи? Ја пропуштивте ли најголемата шанса со администрацијата на Буш со предвремените избори у тоа време? Па сега едноставно американците дигаат. Не сме пропуштили, бевме во Букурешт, не се успеа. И администрацијата на Буш сакаше да се успее, не се успеа. Што сме пропуштили? Сметате дека треба Америка да е поактивна? Америка направи тогаш голем напор, максимален напор. Што сега? Сега што? Прави и сега напор исто. Но не сме пропуштили бидејќи се што требаше да направиме и што побара во тој период Америка од нас, ние го направивме. Отидовме во Букурешт, не се успеа. И Америка може некојаш да не успее нешто. Тоа е тоа. Значи, сметате дека временската рамка не постои кога е ова? Не. Пак е прашање дневен. Пак е сега вадење од Не, морам да бидете прецизни за тоа. Не можам да извадам од контекст во емисија што е во живо. Така. Ние би сакале што побрзо да го решиме. Не во наредните 6. Во наредните 3 месеци, ако може да го реши. И да си почнеме преговори, да си одиме напред и така натаму. Меѓутоа, ставањето на рок е контрапродуктивен за нашата позиција, затоа што тој рок што ќе си го ставиме ние, потоа ќе биде само рок за Грција колку треба да издржи. Од тој аспект кажав, не треба рок да си поставуваме. Инаку рокот е што порано да успееме. Но не зависи само од нас. Наше е да дадеме максимум. Наше е да активно разговараме, наше е да не бегаме од средби, напротив, да ги бараме и така натаму, и тоа и го правиме. Наше е да се разговара за сите прашања што ќе се стават на маса. Разговараме, ама не можеме да прифатиме се и се што. Тоа е тоа. Бранко Црвенковски вели Никола Груевски има психолошки проблеми, затоа не го решава прашањето и ве повикува за предводник на листата на предавници доколку го решите овој проблем. Што да ја кажам се за Бранко Црвенковски? Ја нема да се занимавам со неговата психолошка состојба. Не ми е предмет на размислување. Таков проблем немам како што вика тој. За листа на предавници, нека си размислува тој, немам што ја да размислувам за таа листа. Последно прашање околу името. Она што е дискутабилна тема во Македонија. Денеска велите, смешно е што овде се водат дебати за антички и словенски македонци. Не чувствувате дека антиквизацијата е можеби дополнителен проблем кој што не го разбираат странците. Меѓутоа сите тие поделби, господин Груевски, повторно се во не само оваа странците. фаза. Нашите идни генерации нема да го разберат. После 100 години, кога ќе гледа некои снимки, сега има снимки или ќе чита, нели доколку ова се реши во наредните X години, мислам на, не знам, година, 2, 5 и така натаму, и после ќе се заборави, така? После 100 години ќе се чудат, нема да може да не разберат. Што име на Вујло се делеле на антички и на словенски. Да, а во суштина што е антички и словенски, тоа е дел од цивилизациите што живееле во минатото. Значи во минатото живееле еден куп цивилизации. И сега ние се фативме за две. Антички и словенски. И се делиме кој е за антички, кој е за словенски. Вие се фативте за една античката, дека таа е суштинска, па во ваше време се промовира античкиот период. Како се промовира? Со споменик, артефакти, со споменик на Свети Кирил и Методи, што правиме? Не се наредните споменици за Александар. Чекайте, споменик за Александар. Споменик за неколку. Споменик за Свети Кирил и Методи, споменик за Свети Наум Охридски и Климент Охридски. Споменик за што знам за Ченто, Гоце Делчев, Даме Груев, аеродромот, автопатот, стадионот. Ако ги гледате по број, веќе квантитативно, многу се повеќе овие што се со другата страна, така ако гледаме поврзани. Не можеме така да гледаме, господин Поповски. Зад нас имало многу цивилизации. Не можеме да се фокусираме само на едни, да се дистанцираме од други, да се докажуваме дека сме дел од тие или сме од овие. Ние сме родени на овој простор по Божја волја. Не сме бирале сами да не прашаат кај да се родиме.
И ние сме се родиле на простор на кој што живееле многу цивилизации преходно. И ние сме наследници на сите тие цивилизации. И не треба ни од едните, ни од другите да се оградуваме, или па да ги некои од нив форсираме, или други да ги негираме, или да се делиме за тоа. Ние сме наследници на сите цивилизации што биле на овие простори. Не сметате дека го форсирате античкиот период? Не сметам. Зошто да сметам? За кој што и меѓународниот фактор постојано опоменува. Не. Се устави терминот антиквизација. Не, во Европскиот парламент. Не. Добро се, тоа е под притисок, нели? За да се удоволи на Грција. Грција сега се љути зошто сме го спомнале тој период. И сега сите трчаат да се удоволи тука, да не го спомнувајте, Грција да не се ути. Тоа е, затоа измислен терминот. Инаку ако земете да ги